Најмалку 80 деца од Струмица се уште не тргнале во градинка поради изградба на нов дел во градинката во големиот градски парк. Приемот на децата во градинката Клон 2 од детската градинка во Струмица нема да биде возможен до почетокот на октомври. Ова се прогнозите кои што ги соопштија од управата на градинката. Градежните активности во дворот на детската градинка во големиот градски парк се во тек, но пристапот до објектот на градинката се уште не е обезбеден. Директорот на градинката Детска радост Васил Бубев вели дека постои опција која што ја понудиле за згрижување на децата од оваа градинка, а тоа е адаптација на просториите на Клон 5, градинката во поранешниот објект на приватното училиште Јахја Кемал. Според Бубев, доколку добијат решение, градинката ќе биде адаптирана за неколку денови. Во текот на денот се очекува комисија од Министерството за труд и социјална политика да ја посети детската градинка во Струмица и да се најде решение за децата од овој објект.